Еден од најголемите владетели во историјата го освоил речиси целиот познат свет. Но денес, повеќе од 2000 години подоцна, никој со сигурност не знае каде се наоѓа неговиот гроб. Што се случило со гробот на Александар Македонски? Тајните на Македонија. Александар Македонски починал во Вавилон на само 32 години. Човекот кој стигнал до Египет, Персија и Индија не бил погребан веднаш во Македонија, како што можеби би очекувале многумина. Според историските извори, неговото тело било балсамирано и ставено во раскошен погребен ковчег, но тогаш започнува една од најголемите мистерии во античката историја. Телото на Александар тргнало кон Македонија. Но никогаш не стигнало таму. На патот, неговиот генерал Птоломеј го презел телото и го однел во Египет. Прво било положено во Мемфис, а подоцна, според многу извори, било пренесено во Александрија. Таму, гробницата на Александар станала место што го посетувале владетели, императори и луѓе кои сакале да се поклонат пред човекот што ја променил историјата. Се верува дека неговиот гроб во Александрија го посетиле и некои од најмоќните владетели на Рим. Но потоа, трагата почнува да исчезнува. Со вековите градот се менувал. Земјотреси, војни, пожари, поплави, рушење и нови градби го прекриле старото лице на Александрија. И гробницата која некогаш била славна полека исчезнала од погледот на светот. Денес постојат многу теории. Некои веруваат дека гробот сѐ уште се крие некаде под модерна Александрија. Други мислат дека бил уништен во немирните векови. А има и такви кои веруваат дека телото можеби било преместено, скриено или однесено на друго место. Но најчудното е ова, за човек кој бил толку славен, толку моќен и толку важен за историјата, неговиот гроб денес е изгубен. Не зборуваме за обичен владетел. Зборуваме за Александар Македонски. Човек чие име го знае целиот свет. А сепак, неговата последна почивалиште останува мистерија. Каде исчезнала гробницата? Кој последен ја видел? Дали била уништена? Дали е закопана под улиците на Александрија? Или вистината е многу поинаква од она што го знаеме? И така, повеќе од 2000 години мистеријата околу неговиот гроб останува жива. Но најголемото прашање сѐ уште нема конечен одговор. Дали гробот на Александар Македонски можеби се крие токму на територијата на Македонија? Тоа останува едно од најмистериозните прашања во историјата. Прашање што и до ден денес ги бранува страстите на историчарите, археолозите и љубителите на древните тајни. Ако сакате уште вакви приказни од Македонија и светската историја, следете го каналот. Затоа што некои тајни не исчезнуваат. Само чекаат повторно да бидат откриени.